When people told themselves their past with stories, explained their present with stories, foretold the future with stories, the best place by the fire was kept for the storyteller. Луѓето понекогаш се раѓаат срекни. Замисли си дека кога тие би ги отвориле рацете, тамо би имало мало парче сонце, само за нив. Тоа ги осветлува. Сите ги сакаат тие луѓе, тие се осветлени. Мачките им седат в скутови. Што? Тоа ти е среќата, тоа е дарба, тоа е благослов, што не може да се одземе. Истото важи и за пророштвата. Така, кога една ноќ се роди момче, благословено со среќа, беше предскажано дека тоа еден ден ќе стане крал. Без оглед на тоа колку е детето сиромашно и колку е лош кралот на власт. Без оглед на тоа колку е страшен монструмот. Дете на среќата. Не толку одамна, длабоко на север, каде што беше толку студено што многу студеното се сметаше за сосема топло, две студени срца владеја со земјата. Едното чукаше студено во суровиот крал, а другото во страшниот звер Грифинот. И се случи така во неделата што имаше два петока, суровиот крал да слушне за пророштвата. Родено е дете, го известува неговите шпиони. Дете на среќата, бедно како кајање, богато како снег. Седми син на седмиот син. Мудреците прорекоа дека ова дете еден ден ќе стане крал. Суеверие и величество, народи верувања, му рече неговиот злобен канцелар. Бабски приказни, безмислици. Како може едно селамче што не вреди ни да го плукнеш, како може детиште да стане крал? Но суровиот крал почна да се задушува кога го слушна ова. Таа вест остро му го прободе срцето. Така тој и злобниот канцелар тргнаа да го пронајдат детето на среќата и да го суредат. Нека ноќта не заштитува, Господ нека бде над нас. Амин. Ние го бараме детето на среќата, дали е тука? Па, да или не? Да не сме сгрешиле колибата? Тој е наречен дете на среќата, господине, но каква среќа може да има тоа кога е родено без ништо? О, кутра јас! Мојов пријател, свет човек, ви носи 7 вакви парчиња. Тој сака на детето да му биде заштитник и да се грижи за него. Како да ми е син. О да, вистинско дете на среќата, ја прифаќате ли понудата, да или не? Тоа е моје малечко момче, господине. Имаш уште 6 други, мајко, а сега тие ќе станат дебели како прасиња. Тоа е моето мало сакано. А се разбира, ќе добиеш уште злато за да се смириш. Жена ми не бара повеќе злато. Златото не можеш да го ставиш на своите гради. Не можеш да слушнеш како му чука срцето. Бидете задоволни, имате шанса. Утре ќе испратам луѓе да го раскрвавиме снегот. Ќе ви го дадеме нашето мало момче на чување. Што можеме друго да сториме? Добро. Грижете се за него. О да! Тој е скапоцен, знаете. Тој е 7ми син на 7миот син, дете на среќата. О да, многу е среќен. И така се случи тоа. Тие не можеа да проговорат. Не можеа да поверуваат. Нивното бебе го снема. Не. Навистина убава насмевка. И јас би се смеел да ми ги дадете вашето кралство, вашето злато и се што со право вам ви припаѓа. Имаш право. Би сакал ли? Не, ваше величество. Мислам, тој би сакал, зборувам за него. Страшен пат, како самата среќа да го испуштила.
Падот ке го докрајчили студените бранови. Шокот ке го суреди. Не можам да гледам колку има додолу. Околу... Тоа е тоа! И ти заминуваш, господине! Добра ноќ! Никој нема да ја носи мојата круна! Никој! Страшно! Тоа е страшна приказна. Што? Бебето умрело. Како така прашуваш што? Кој рече дека бебето умрело? Јас не. Тоа е дете на среќата. О не, бебето падна, летна надолу, испуштено во темнината, карпите му се приближува. Да, зарони надолу, но повивката се фати за една гранка и се смота околу, повлекувајки го бебето нагоре пред да го пушти нежно на брегот. Песок, меко, сигурно. Злобниот канцелар не помина толку добро, морето го однесе, а следното утро Грифинот имаше гозба. Што се однесува до студениот крал од време на време ке се почувствуваше лошо, многу лошо, но наскоро сосема заборави што беше сторил поради страф од пророштвото. Освен тоа, кратко време потоа тој доби свое дете, мало девојче. Тоа го откри единственото меко делче на неговото срце и го допре. Колку многу ја сакаше малечката. И поминува години, 10, 12, 15, 16, керката израсна во убавица. За принцезата се прикажуваше, по неа се копнееше, а понуди стотици. Но кралот не сакаше таа да се мажи. О, не! Тој не би сакал на брзина да ја загуби. Приберете си ги рацете, така си мислеше кралот. Тргнете ги рацете од бојата најмила. Тоа се 4 за Николас. 4 за тебе, Ник. На колена за неговото величество кралот. Ваше величество. Се наоѓам во вашава околија, ја проверувам жетвата, како оди? Доста добро, величество. А регистрите? Покажи му ја книгата на неговото величество, сине. Се е внесено, господине, вашите луѓе се препотува за секој клас и секој зрно од житото. А на вашето величество му е потребно неговата десетина, се разбира. Се разбира. Инаку сите би биле лордови, а не кралот. И тога што? Точно? Тогаш навистина што? Како тоа момчето русокосо кога вие обајцата се црни? Па, јас сум најден ко величество, тој ни е подарок од Господа величество, ние немаме свое дете. Најден? Кога? Најден каде? Покрај црните карпи пред 17 години, фрлен без една лузна на малото тело. Така? Ти си тога среќно момче. Така и го викаме величество Среќко. Среќко? Момче како тебе добро би се снашло на дворот. Но, Јас овде сум потребен, господине. Тогаш, ке им не достигаш, хартија и перо. Јас ке го земам момчево, гледај, ке му напишам кралска гаранција. Однеси го ова на кралицата, таа ке те пречека во нашиот кралски дом. Од овој ден, момчево веќе нема да биде желно за ништо. Ура за кралот! Ура! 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 Навистина среќен ден. Кралот одвај дишеше од силното чукање на срцето. Ова русокосо момче мора да е детето родено да го посакува неговиот престол. Детето на среќата да се убие! Да се убие! Да се убие! Да се убие! Мегу мелницата и дворецот се наоѓа шума. Човек пеш не може да ја измери. Многумина влегле во неа, малкумина излегле. Нечисти нешта живеат таму, а Среќко нема мапа. Загубен е со часови, а веќе и се стемни. Не гледа ни прст пред око, дури ни дупката на која оди. Каква е таа бучава? Каде сум јас? Каде сум јас? О, Боже, Боже. Се плашам дека сте се нашле меѓу краци. Ова е разбойничка пештера, страшно место. Тогаш морам да излезам. На кралска задача сум. Гледа, имам писмо од кралот. Гледам, драги мој, ке има проблем кога ќе се вратат моите сестри. Тие се диви и се однесуваат насилнички. Ке може ли да се искачам горе? За жал не. Подобро касни нешто додека смислам што да правам со тебе. Јас сум готвач. Готвач. А ова е, да речеме, мојот гулаш. О, благодарам.
O ne, ti ne možeš da si odiš sega. Vela дека sum sreken, taka? Tako mi je ime to, Srećko. O, ovo je mnogo vkusno. Blagodaram. Prekrasno. To ti je. Ja sum gotvačot, trujačot, daj Valkaniot. Ajde, сега da vidime što imaš vo džepovite, srekno momče. Ni kolbas. Pismo od kralja, ta? Ova nikoš nema da stigne do dvoreca. Te napušti, srekjata, dragi moj, da. No slušaj, malio čovek ne im veruvaše na svojite oči. Strašno, koliko grozno pismo. Ovo je strašno. Ženo, pišuvaše ovo pismo to. Koga ke go pročitaš pismovo, vednaš zapovedaj toj što ke go donese, momčeto po ime Srećko, da go isečat na 1000 parčinja. Stori go to bez odlaganje. Kralot. Ovo je grozno. Kutro to malo, prijatelče. Ke vidi me nije za ova. Nego drugo to, malo to čoveče beše i falsifikator. I taka Ponso čustvo za fair play, sedna da napiše pismo novo, pred da se vrata doma negovite sestri, divite ženi i da mu go presečat grklano na nivni od zaspan gostin. I taka, srednot utro, deteto na srekata se razbudi odmoreno i osvežano, so dvorec od pred nego. Mnogo čudno. Si pomisli toj, no ne obarna poveke vнимание. Imam pismo negoto veličestvo, vikna toj pred podvižnji od most. Pismo negoto veličestvo na vlezo do dvoreco. Vleze vnatri, a najde kralicata kako sedi so kerkata. I vednaš se sluči nešto čudno. Bum! Princezata pogleda vo Srećko, toj vonja i bum! To je ljubov. To. Vo međuvreme kralicata čudovida nego čitaše pismo to. Navistina neverojatno. Ua, za kralot! Ua! I svirkuvanje, fiu! Fiu! Zamisli si go nego na pat od kondoma, toj likuva. Podsmev gi stegnuva negovite usni. Deteto nas rekata na 1000 parčinja zapovedaše negovo pismo. To je veke storeno dosega, to i ja izmami sudbinata, go izmami proroštvo to. Na 1 milja pred dvoreco slušna kambani i ušte mnogo kambani i togaš, gledajki nagore kon tvrdinata, loši od kral vide nešto. Ne mu se veruvaše, kako? Vikaše toj, no nikoj ne možeše da go slušne. Kako? Ti taka zapovedaš? Svadba veleše tvoje to pismo. Vosprotivno smrt. Ja zapovedav da go parčosad na 1000 parčinja. Go ima pismo to. Na 1000 parčinja veleše to. Gi namirisuva po celi otpad kondoma. Pogledni. To je prekrasno, momče. Pogledni koliko se srekni. Ja pomislim deka si bilka i gatalka. Deteto nas rekata jedan den ke stane kral. Tatko? Toliko sme srekni. Ti blagodaram. Vaše veličestvo, prostete mi. Mislev deka ste surov tiranin, silni kon bednite. No sega mene, skromen selanec, me napravite vaš sin i naslednik i najstreken maž na svetot. A zlatni od Perduf? Molam? Zlatni od Perduf od Grifinot, go imaš li? Ne, gospodine. Togaš mora da go doneseš. Zar da ti objasnija deka kerka mi nema da se omaže bez nego? Tatko, no to je nevozможno. Zašto? Zato što Grifinot je monstrum, to jade luge. Da, nema da bide lesno, no zato sekoj čovjek ne je podgotven da se oženi sa mojeta kerka. Dobro? Ne. Ne griži se, ke se vrata. Ne, nikoj ne se vrati. Za žal, ta ima pravo. Ke vidi me. I taka, Srećko trgna na pat. Kon Grifinot, si veleše toj kon Grifinot. To beše pravec kada što toj nemaše nikogo, dalečina što ne poznavaše nikogo. Čekoreše so golemi čekori, so sekoja milja zemljata stanuvaše se posiromašna. Namesto zelenilo prav. Crnata pustelija na Grifinot. Talkaše se ponatamu se dok jedan den ne dojde do jedno jezerovo koje ne pliva ribi. Ej, Skeleđio! Kebe odneseš li preko jezero to? Ja se odam na tamo namomu bez odmor, so ili bez tebe. Togaš kad se pridružam. Kako što sakaš?
Gobaram Grifinot. Ага. Близко ли сум? Таму, преку езерото. Какви се тие светла на брегот? Диаманти, брилjanti. Никој не се вратил со нив. Јас ке го сторам тоа, јас ке се вратам. Ако го сториш тоа, може би ќе открие зошто морам јас да продолжам по овој заморувачки пат ваму таму без крај. Душава веќе ми е уморена и болна. Нема да заборавам. Секој што ќе дојде истата приказна. Грифинот за љубов, за правдина, за слава, за среќа, но на крај сите завршуваат како вечера на Грифинот. Секогаш на крајот страшни пискотници, кршење коски, цицање сокови. Кој е таму? О Боже, о Боже! Што правиш ти овде пак? А сестрите? О, тие се овде. Каде? Па не би можело со сигурно да се каже. Што се случило? Грифинот пролета покрај пештерата. Беше гладен. За среќа мојата готвачка умешност ме спаси. Но послушај ме, драго момче, тие ќе мора да се скриеш ти. Наскоро тој ќе биде овде. Ми треба пердув од неговиот грб, златниот пердув. Неговиот златен пердув, сполај му на Господа, ако излезеш од овде во едно парче. Заборави го златиот пердув и вети цврсто на жена ми. И вети, о Боже, о Боже. А морам да дознам кога скеледжијата ќе може да го запре своето патување без крај. Скри се под маса, а јас ке сторам се што можам. Ој, пријателе. Ми мириса на човечко месо! Се разбира на мене! Не! Мирисам друг вид месо! Нема никој друг овде, ајде, сега гладен ли си? Би можел да изедам цела куќа! Секако дека би можел. Престани да дърдариш, ми мириса на човечко месо кога ти вела! Ама првен дај да јадам! Гладен сум! Ајде! Под масата на Грифинот момчето слушаше и се обидуваше да мириса како коска, како нешто гнило. Готово! Добро, добро. А сега? Готово! Сега малку чешкање, чешкање. Што беше тоа? Што беше? Знам, не спасен сум на вистина, не спасен, многу силно те гребнав, ке престанам. Не! Чешкај! Добро. Многу ми е жал. О Боже, ќе бидам повнимателен, ќе бидам, знаеш, на вистина повнимателен. Јас не сакам мене скубеш. Не, секако ти си чувствителен монструм. Јас не монструм! Мислев, убава недоразбирање и прекрасно животинче. Јас птица! Јас не смотена птица! Јас не животинче! Секако, птица, многу убава птица. Би требало да се вратам од кај што сум дошол во таа страшна темна пештера. Така ми треба. Не обидувај се да ме запреш. Ке му кажам на стариот скелеџија да ме префрли. Да, тој веројатно сега е надвор чекајки некој патник. Кутриот човек, зошто е секојаш таму, зошто не може да си оди? Тоа е проколнат и ќе остане така, се додека некој не го земе веслата. Така, тој самиот ќе биде проколнат на истиот начин, едноставно. Значи, ако некој го земе веслото, ќе мора самиот да весла, а скелеџијата ќе биде слободен. Колку е достано, ќе одам да му кажам на кутриот човек, јас би го пресел на вистина, би требало да одам сега да го пресел. Не, јас сакам гулаш и чеш. Оди сега спи, имаше напорен ден. Јадеше луѓе и правеше пустош. Оди. Сега ќе нани.
Така е, нани. And off the luck child И јурна детето на среќата го грабна златниот пердув, ги собра диамантите и брзаше право дома кон среќата. to happiness. Не се ни осмелував да помислам дека си го нашол одговорот. Но ти се врати. Никој никогаш не се вратил. А јас се вратив и го имам одговорот. Наследниот патник што ќе дојде, дај му го веслото. Тогаш твојата среќа ќе биде негова, неговата слобода твоја. Толку едноставно. И за прв пат по толку години и векови скеледжијата доби надеж. Во неговите мисли се јави насмевка, мала насмевка што расте, готова да се роди. О, тој се врати! Го донесе и златниот пердув! Се вратив, а го имам и златниот пердув. Направив како што наредивте, рече тој, а кралот не можеше ништо да стори, освен да се согласи да го даде својот благослов. Го имате мојот благослов. Тоа многу го чинеше неговото горчливо срце и тогаш блесна богатството. Кралот ги ококори очите, злато, диаманти. О, од каде се? Момчето му одговори. Земав скеле преку езерото до местото каде што живее Грифинот, а на другиот брег имаше злато наместо каменчиња, смарагди наместо песок, а каде што удира морето, паѓа диаманти. На вистина, каква среќа! И кажувајќи го тоа, отров му ги вцрве очите и му ја исуши устата, па кралот реши да оди самиот. Истата ноќ тој се измолкна сам и тргна во потрага по волшебниот брег преку езерото. Ајде! Не можеме ли да одиме побргу? О, да, господине, има начин. Земете го, рече тој. Земете го. Така, ако еден ден дојдете на езерото со остров во него и скеле што оди натаму наваму, а го вози еден стар, тажен човек, свртете. Грифинот живее таму, а може никогаш и да не слезете од него. Бидејќи скеледжијата некогаш беше злобен крал кој го игнорираше пророштвото, чие срце беше сурово. Но природата, драги мои, е мудра жена која враќа и плаќа мило за драго. Еј! Да? Момчето и девојката, дали тие живеја среќно за секогаш? О, да, прекрасно, многу среќно. Момчето, гледаш, било дете на среќата.